Традиционално женскиот одбојкарски клуб 11 октомври во празнична спортска атмосфера го организираше турнирот на кој учествува зедва екипите на Форца Волеј, Љуботен, Виола Волеј и домајкинот 11 октомври. Организаторот додели пригодни награди за сите инволвирани во организацијата на овој турнир, како и за ветераните од овој спорт, кои долги години придонесувале за афирмација на македонската одбојка. Оваа организација сакаме да значи и поттик за помладите генерации да се вклучат во овој спорт, да се вклучат затоа што спортот е здрава работа за сите деца и се надеваме дека ќе успееме во тие напори. Иако малце ни оди потешко, но сепак имаме ентузијасти доволно кои што се трудат да постигнат резултат. Посебно признание од клубот и беше доделено на најдобрата одбојкарка на 11 октомври, Михаела Тодороска, која од наредната сезона ќе настапува во главниот град. Инаку пред надпреварите на женските одбојкарски клубови, надпревар одиграа и ветераните на 11 октомври и Нико Доага од Крушево.